Последната содржина во денешното издание на Македонија наутро ја имаме од прилепново линковско вклучување на една убава тема, традиционален, културен настан. Станува збор за фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски, кој што овој викенд одбележува 50 години јубилеј, достоен за почит. Причина повеќе да одвоиме простор и во Македонија наутро. Елизабета, добро утро. Поводот го знаеме, информациите се кај тебе. Повели. Добро утро по втор пат во утринската програма. Прво да кажеме, нека е честит големиот јубилеј на фестивалот за народни инструменти и песни Пеце Атанасовски. 5 децении постоење. Изворниот мелос е нашето големо богатство, но и ја разгалува душата. Денови веќе биде весело распеано. Гајдите ке манињата, зурлите, тапаните ке одекнат и во Прилеп и на Рудина во Долнени. Ке има повеќе настани, се одбележува голем јубилеј. Со нас имаме учесници, но и млади. Што туку почна семинарот за изучување на народните инструменти, веќе по 13-ти пат. Горан Василевски е преседател на фестивалот. Горан, спомнуваме повеќе настани, веќе се чувствува фестивалската атмосфера, па што ќе има за јубилејот? Така, веќе од вчера официјално се започнати фестивалските активности. Именно започнате семинарот за изучување на традиционални инструменти и песни. Утре во петок имаме од 11 часот најпрво промоција на зборникот на трудови, насловен како фолклорот во минатото и денес, потоа е монографијата по повод 50 годишен јубилеј на фестивалот, насловена како непресушен извор за навек. Имаме спектакуларно отворање в петок на площадот Александрија со што? Така, почнувајќи од 18 часот, имаме кратко дефиле низ центарот низ Прилеп со 50 на гајдаджи, не случајно 50 на гајдаджи, по повод јубилејот 50 години, каде потоа на летната сцена на площадот Александрија ќе го отсвирато на познато авизо на фестивалот Отидов село Долнени. Веднаш потоа е првата фестивалска вечер во Прилеп. Затворањето вечерта ќе биде со настап на вокално-инструменталниот состав при Националната установа Танец од Скопје. Во сабота, исто во 11 часот, во спомен куќата во Долнени, имаме подпишување на меморандум за соработка со КЕЦ Небрегово и манифестацијата Зборникот на Конески. Вечерта, исто 19 часот, е втората фестивалска вечер, каде после тоа ќе бидат прогласени победниците, но ќе бидат доделени 50 плакети на институции и поединци кои што имаат остварено соработка во изминатите години со фестивалот. Така е, да кажеме дека секоја година од 250 до 300 учесници имаме од цела Македонија. Родна Величковска е уметнички директор на фестивалот. За овие 50 на година над 15.000 учесници не само земјава и од странство. Го исполнува, она ја исполнува мисијата фестивалот да го зачува, негува изворниот мелос и да го пренесува на генерациите. Најнапред добар ден и ги поздравувам гледачите на Македонската телевизија. Значи, за сите ове години мисијата на нашиот фестивал е изучување, односно презентирање на изворниот македонски фолклор и на етничките заедници кои живеат во Македонија. Карактеристично и значено е тоа што навистина сите учесници за сите овие години се представуваат автентично, онака како што се негувало некогаш, пренесувано со генерации од генерација на генерација, па тоа останало и до денес. Така, нашите соговорници заедно со доцент доктор Стојанче Костов се предавачи на семинарот, работат со младите. Професор доктор Горанчо Ангелов, го прашуваме, па има ли млади, кај младите интерес за народните инструменти, зашто најмногу? Да, добро утро на вашите гледачи. Морам да кажам дека интересот постои кај младите. Може би до пред 20-тина години или повеќе имаше едно стаснување, затише, меѓутоа од 90-тите години навака се чувствува та повторна прелба на традиционалната музика и пеење и свирење на инструментите кавал, гајда, зурла, тапан, кемане, осен кемане, тамбура. Кемането помалку е застапено,
меѓу тоа има интерес кај младите и тоа самото по себе кажува дека сепак традицијата живее. На моменти спласува, меѓу тоа живее, младите имаат интерес, тоа пред сега прават од љубов кон музиката, која што се свири на овие инструменти, не само од комерцијален аспект, туку како нешто што може би сите во својот ден го носиме, нешто што не е принесувано со векови наназад. Професоре, може ли сега да изслушнеме младите за крај како свират? Вие почнавте да работите? Па да, ние веќе работиме вчера, а сега на кратко ќе оцвириме нешто што го подготвиме специјално за ден за вас, на ваше барање. Повелете. Благодарам за младите, за убавата музика што допира до срцата и душата. И само за крај да подсетиме, годинава викендов во Прилеп и на Рудина Долнени се одржува 50-тото јубилејно издание на Фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски. Ова е и општа покана за сите да уживаат и да се разлее музиката за душата. Не можевме да одбереме поубав крај, Елизабета, за крајот на, за денешното издание на Македонија на утро. Честитаме, честитки за јубилејот, посакуваме да трае, бидејќи токму тоа е доказ за богатото културно наследство кое што го имаме како држава. Благодарам уште еднаш.